Во денешната епизода на Shortcut ќе гледате како изгледа Countryside, првиот ранч што работи со програма за хипотерапија за лица со посебни потреби. Студентите се вратија во амфитеатрите. Почна новата академска година. Ланскиот попис откри 1615 бракови на млади на возраст од 15 до 19 години. Здраво на сите! Ова се само дел од содржините за кои ќе зборуваме во најновата 55-та епизода на Вестите за млади. Останете со нас, јас сум Нина, а ова е Shortcut. По 2,5 години претежно поминати дома во учење оддалечина, студентите се вратија во нивниот природен дом, амфитеатрите и предавалните на факултетите. Првиот академски час за новите студенти се одржа во понеделникот на 3 октомври. Ректорите на универзитетите ги поздравија бруцошите и им посака добре дојде во академската заедница и изразија уверување дека новата генерација студенти ќе имаат успешен и плоден академски живот. Годинава повеќето факултети ќе спроведуваат настава со физичко присуство. Ниту една од дигиталните алатки и платформи без кои не можевме да функционираме во изминатиот период, не може во виртуелниот простор да ја долови оваа прекрасна и трпеливо чекана атмосфера, рече ректорот на УКИМ Никола Јанкуловски во своето обраќање пред бруцошите. Инаку, најмногу студенти годинава има на Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство ФИНКИ. На свечената церемонија што се одржа во Филхармонија на новозапишаните студенти на ФИНКИ им беа доделени индексите, а на некои стипендисти им беа доделени стипендиите. На студентите им се обрати деканот професор доктор Боро Јакимовски, кој истакна дека ФИНКИ е најголемиот факултет во Македонија и во југоисточна Европа и додаде дека годинава има повеќе од 1100 нови студенти. Горди сме што во последните 10 години сме факултет со најмногу студенти и најмногу научни трудови. Рече тој додавајќи дека целта на факултетот е да создадат инженери кои ќе креираат своји бизниси и апликации. Само 12% од општините во Северна Македонија формирале локални младенски совети и покрај тоа што законот ги обврза сите општини тоа да го сторат до јануари минатата година. Канцеларија за млади формирале 11 општини, а најголем дел, односно 69%, ја исполниле законската обврска во однос на определување службеници за млади. Младенски центри пак, за чие отворање на општините им остануваат уште 2 години, досега отвориле само 8 македонски општини. Младите и младинските организации очигледно не им се приоритет на државните институции, со оглед на тоа што и повеќе од 2 години по донесувањето на законот, голем дел од предвидените механизми за младинско учество и сервиси за млади се уште не се имплементирани. Главната тема за оваа недела ја посветуваме на Countryside, првиот ранч во земјава што работи со програма за хипотерапија за лица со посебни потреби. Програмата за терапија на лица со физички попречености веќе функционира, а се изработува и програма за работилници за ментално здравје за лица кои страдаат од анксиозност и депресија. Дружењето со животни исполнува со позитивна енергија, лекува болести, спасува животи. Тераписките методи кои вклучуваат коњи, кучиња, мачки се одамна познати навсекаде во светот. Од неодамна ранчот Countryside во општината Ранковце е местото каде што секој што сака животни може да дојде и да помине еден ден опкружен со нивната љубов во природа, како и да ја доживее гостопримливоста на собственичката Марија Дуда Ди Бијаџо. Сите животни во Countryside се спасени, имаат своја животна приказна, која овде на ранчот завршува со хепи енд. Тие во моментот кога им требало помош ја добиле, а сега помагаат на луѓе на кои им е потребна терапија. Животните кои што се, јас секогаш ги викам што се отфрлени, се најдобри терапевти и најубава љубов и внимание ви пружат назад. Како повратник од САД, Марија вели дека искуствата научени низ ранчовите за хипотерапија во оваа земја ќе ги донесе во Countryside. Во програмата за работа со коњите веќе се воспоставени различни вежби соодветни за луѓе со различни физички попречености. Во следните месеци ќе започнат и работилници посветени на менталното здравје и менталната хигиена, во кои ќе бидат вклучени и активности со животните. Ние сме тим од психолог, дефектолог, логопед и физиотерапевт, кои што ќе
за сега скоро ќе отвориме јавен повик за фамилии и лица со физичка попреченост да дојдат 3 месеци. Имаме пилот проект бесплатен, каде што може да пробаат, може да видат каква е таа програма и се тоа убаво комбинирано потоа да се состави како концепт за здравје од наредната година, да го нудиме како пакет аранжмани за лица или фамилии кои што сака да поминат, например, 10 дена тука или една недела, за да има ефект. Countryside работи од август минатата година како социјално предпријатие кое има цел да врши едукација на младите за важноста на природата и животните во нашите животи. Има 6 коњи, од кои 2 се ждребиња, магарето Матилда, 2 џуџести кози, 8 кучиња и 12 мачки. Сите се движат слободно, уживаат во дружењето со посетителите и учествуваат во терапиите. Марија вели дека местото е отворено и за сите кои ја сакаат природата и сакаат да се релаксираат и дружат со животни. Има и сместувачки капацитети, како и 2 дрвени куќарки со поглед кон планините, кои можат да се користат и како канцеларија во природа. Сите се добре дојдени, јас тоа викам, ние овдека не судиме, значи не дискриминираме личности, освен луѓе што сакаат животни, сакаат природа, тоа ми е првично. Сакам луѓето да доаѓаат кои што чувствуваат дека имаат потреба да поминат време во природа. Луѓе, значи сега нудиме и хипотерапија за луѓе со физичка попреченост, но се надевам дека во следните неколку месеци ќе почнеме и со важноста за менталното здравје, менталната хигиена и се надевам дека ќе почнеме и со такви работилници за луѓе кои што се борат со анксиозност, па ќе кажам со депресија, и ќе ја видат она супер страна на поминување време на отворено во природа и со животните и те како влијае супер врз нашето здравје. Сојузот на средношколци подготви предлог за законско уредување на средношколската демократија. Новините предвидуваат демократијата да биде во рацете на секој еден средношколец во државата. Овој предлог закон за прв пат го регулира и демократизира ученичкото организирање. Предлогот ќе биде доставен до Клубот на млади пратеници, а под покровителство на Вестминстерската фондација за демократија, планирано е да се организира јавна расправа во собранието со цел секоја засегната страна да го каже својот став и ова решение да биде конечно. Автор на законското решение е Лука Павикевик, кој порачува дека Сојузот е на чекор да исполни најважната точка од изборната програма. Законот за средното образование, кој е донесен во 1995 година, е менуван и дополнуван вкупно 32 пати, но до овој момент никогаш не биле спомнати средношколското организирање и демократијата. Дури 1615 бракови на млади меѓу 15 и 19 години биле регистрирани во земјава на пописот што беше спроведен минатата година. Од вкупно 104.035 млади, дури 1.355 девојчиња биле впишани како омажени, додека 260 момчиња од оваа возраст официјално стапеле во брачна заедница. Статистичките податоци покажуваат дека тројца млади на возраст меѓу 15 и 19 години се изјаснеле како вдовци, додека 13 од младите кои што претходно стапеле во брак веќе биле разведени. Пописот од 2021 година посочува дека за дури 548 млади лица на оваа возраст е непозната брачната состојба во која се наоѓале во моментот, додека бил спроведуван пописот во септември лани. Министерството за образование и наука неделава ги објави листите со примени студенти од втора и повисоките години во државните студентски домови, кои не беа задоволни од резултатите од конкурсот и поднесоа приговор до 12 септември. Студентите чии имиња беа на објавените листи можеа да се вселат во домовите, а студентите кои не беа задоволни од резултатите имаа право да поднесат приговор. И за крај една интересна вест. Снимка од навигацијската камера на хеликоптерот до сетливост на НАСА на Марс откри мало парче така наречени остатоци од тој предмет. Остатоците од непознатиот предмет се гледаат на снимките од 33-тиот лет на хеликоптерот и не биле забележани на ниту еден претходен лет. Хеликоптерот до сетливост ја добил оваа слика користејќи ја својата навигацијска камера.
Оваа камера е поставена на трупот на хеликоптерот и е насочена директно надолу, за да ја следи површината на земјата за време на летот. Снимката е добиена за време на летот од 24 септември годинава и на истата се гледа мало парче од туѓ предмет кој е прикачен на еден од краците за следување на хеликоптерот, пошто се оддалечува. Стигнавме до самиот крај на денешната емисија. Следете не на нашите профили на Instagram и TikTok и информирајте се директно на сајтот на Meta.mk преку рубриката CTRL-Z. Добре дојдени се сите ваши коментари и забелешки. Се гледаме до следниот четвртак. Ćao!